Законот за јавно обвинителство и Законот за Совет на јавни обвинители го поминаа филтерот на Комисијата за европски прашања. Најмногу внимание на кратката комисиска седница предизвика аудио снимка, која пратеникот Антонио Милошовски ја пушти од собраниската говорница. Вели дека ја добил од свиркач и тврди дека еден од гласовите кој се слуша во разговорот е на председателот на СДСМ Зоран Заев, кој зборува за финансиска подршка за еден ТВ. Правим тоа телевизијата и само прави комбинација на умирателност. Попраше Бог и отправали да се пак за телевизијата. Вие имаме да прават Хрватска. И си беше му легнаа пари. Тога за тоа садешките договори, ако знаеш. Ние го помагате, помагаме у телевизијата, барите и денките на умирателност. Тоа беше уште порано, уште лани. Според Милошовски, аудиоснимката е доказ дека со Законот за јавно обвинителство се елиминираат доказите од прислушуваните разговори со цел да се амнестираат високи функционери. Министерката Дескоска го демантира, посочувајќи дека во предлог законот се опфатени само бомбите со кои располагаат специјалните обвинители. И двајцата го повикаа државното обвинителство да ја испита презентираната аудиоснимка. Да размислиме кого штитиме и зошто со членот 110 во Законот за обвинителство се предлага скриена амнестија и се забрануваат во иднина разгледувања на индиции, на материјали и на употреба на истите како докази. Ова не е закон за амнестија, ова е закон за создавање на ефикасни механизми за борење против криминалот и корупцијата, неселективно, без оглед од кого потекнува. Сега останува само финалното гласање на пленарна седница, која се очекува да ја свика собранискиот спикер тогаш кога ќе се обезбедат 80 пратеници, кои ќе гласаат за законите. Председателот на комисијата Артан Груби верува дека тоа е достижно. Со оглед на тоа како се одвиваше дебатата на комисија и со оглед на тоа какво е расположението кај пратениците, јас сметам дека имаме двотретинско мнозинство. Сепак двотретинското мнозинство и понатаму виси, бидејќи мнозинството не го прифати амандманот на Алијанса за Албанците за прислушуваните разговори да служат и како докази. Под знак прашалник се и гласовите од Беса, кои го имаат истото барање. Недела е последниот ден кога би се гласал законот, а за истиот ден е предвидено распуштање на парламентот.